Por BDI ka legitimitet të pastër për përfaqësuar Shqipërinë. Duhej Macellosen legitimitet da gi zastapova Albancite. Ova je 11-ta pobeda pored понезиното формирање во 2002 година и ќе преговара со кој било партнер од можните коалиции, само врз основа на пете ветувања што ги даде со својата платформа, односно официализирање на албанскиот јазик, пропорционална распределба на буџетот и најважно од се изнаоѓање решение за спорот со името, како интеграција на Македонија во ЕУ НАТО. Ова се условите кои ги има Дуи за да влезе во коалиција. Sorja zgjidhja e çështje së emrit dhe integrimi i Maqedonisë në NATO. Këto janë adresat e për BDI-s, për cilin do partner të koalicionit.